Што има ново? Во Што има ново, добре дојде за доктор Катерина Колозова, истражувач и професор по политичка филозофија. Ке зборуваме малку за странските влијанија и дезинформациите во земјава, особено оние кои што се насочени против евроинтеграцијскиот процес на земјата, анти-ЕУ реториката и антизападната реторика во земјава. Последниот извештај на Европскиот парламент, кој што беше усвоен неодамна, има повеќе критики, силни критики во однос на странските влијанија и дезинформациите во земјава, влијанието на српскиот свет, вклучувањето на високи владини функционери во тоа влијание, влијанието на Русија, Унгарија и така натаму, но сите овие теми како да паднаа во сенка на оние дискусии за тргањето на македонскиот јазик и идентитетот, текстот на извештајот. Колку е ова влијание кое што се посочува делот како дел од извештајот, дел од целата приказна зошто јавноста и медиумите се фокусираат на идентитетските прашања спорот со Бугарија, а не на оние критики за важни работи кои што треба да ги спроведе земјава за да напредува, односно да ги откочи преговорите за членство во Европската Унија. Тоа е комплексно прашање зошто и како се случува или зошто е успешен тој дефокус, ако предпоставиме дека некој свесно дефокусира, а не е тоа спонтан дефокус, затоа што ние имаме проблем со ЕУ и нашите ЕУ интеграции, затоа што мислиме дека нашиот идентитет е под закана, македонскиот етнички идентитет дека е под закана и се вртењето кон Србија, која што се перцепира како безбедна точка, бидејќи не признаваат, така го перцепираме ние тоа, така гледаме, така мислиме, така веруваме, по некоја постјугословенска инерција, вртењето кон, значи, така наречениот српски свет и, не знам, чувството на, не знам, може би припадност или преференца, наспроти ЕУ, станува некако природно. И тогаш нормално дискусијата како ЕУ ни се заканува на тема идентитет, како ЕУ прошверцала, да кажеме, условно интереси на Бугарија внатре во европската преговарачка рамка и сето тоа е стара дискусија, стара перцепција, уште од 22 кога номинално ги отворивме преговорите во предпочетната фаза која што е замрзната се додека не се признае бугарското малцинство со уставот. Значи, таа обсесија и таа перцепција дека ЕУ има намера да не го избрише идентитетот, дека има замки поставено во самата преговарачка рамка, пазете, значи ние имаме сериозни think-танкови кај нас, кои што викаат, од кај знам што ме чека на следното ќоча. Дали сваќате дека тоа е параноична и рационална форма на конверзација? А кај нас е дел од мејнстримот. Од кај да знам? Може би тоа, а може би и нешто друго. Значи, тој дискурс владе од 22 до сега. Така што не е чуден дефокусот и фиксацијата, затоа што се смета како симптом. Аха, еве не го избриша идентитетот, точно како што мислевме. И според тоа, ЕУ интеграциите стануваат, според луѓето со вакво разбирање, особено на преговарачката рамка, стануваат параноични дека тоа е симптомот, дека некој има намера да не брише идентитетски, не интересира ЕУ понатаму, така што тоа не мора да е дефокус, може да е природна реакција, тоа сакам да кажам. Како и да е, како што посочува штета што тоа пак надвладеа и завладеа комплетна хистерија околу таа паника, која е комплетно ирационална. Мислам да го гледате тоа од психоаналитичка гледна точка, тоа е форма на расстройство на некој начин. Ако ја постојано се прашувам што и која опасност ме чека за секој агол, ама не можам да именувам таа опасност, туку викам мора да има нешто, не се сите против мене. Имам
проблем некој, така? Така што и ние како нација имаме проблем некој, ама не препознаваме. Не се, мислам дека тие работи се иманентно врзани таа реакција и за жал рационалните умови и пера кај нас има многу малку можност да посветат внимание на ова што го посочуваш. До кој степен сме проголтани во таа дезинформацијска војна или не знам ни дали е тоа војна, дезинформацијска, мисинформацијска стварност која е поврзана со ЕУ интеграциите и да, тоа откритие дека сето тоа е врзано со тој така наречен српски свет, проект на српски свет. Но овие критики се дел од повеќе студии и извештаи кои што посочуваат на силно странско влијание и вмешување преку дезинформацијски кампањи во земјата. Вие бевте дел од експертскиот тим на Институтот за стратешки диалог, кој што на крајот на минатата година објави студија која што беше нарачана од германското министерство за надворешни работи по барање на германскиот Бундестаг. Студијата е наречена Мониторирање на странското влијание и дезинформацијски кампањи во Западен Балкан. Кои се главните наоди за Македонија? Кои се тие актери кои што ги шират овие дезинформации и со каква цел? Значи, тоа што ние го откривме таму, толкувајќи ги тие податоци, не ние, туку колегите од Лондон кои учествува во оваа студија, водена од тој Берлински институт, значи собра над милион, скоро 2 милиона дата поинтс за Србија, Македонија, Босна, со фокус на Република Српска и Косово. Тие делови ги покривме. Значи, они ги собираа податоците, ние ги филтриравме низ вакво образци за квалитативно кодирање, што и како би значела тие податоци. Нормално имаше многу шум кој беше филтриран и имаше работи кои што има смисла и штета што не можам да ви покажам некои од диаграмите таму, кои се многу интересни за една следна поента што ќе направиме. Значи, наодите, главните наоди, сакаш да ги посочам. Тоа што беше најинтересно е дека ние се најдовме заглавени во насловот кој што го прочита. Затоа што заклучокот беше дека проруската анти-ЕУ пропаганда, значи таа не мора автоматски да биде проруска, ако е анти-ЕУ, но некако испаѓа дека секогаш е. Секогаш е. И тие огорчените од ЕУ некако покажуваат поголеми преференции кон Русија, Кина и така натаму. БРИКС се спомнува како алтернатива, кон алтернативите. Значи, таа анти-ЕУ риторика, тој анти-ЕУ наратив, може да се каже во сингулар, затоа што е образец, патерн како се гради. Ние заклучивме, собирајќи ги тие дата поинтс, дека е, како што го нарековме во студијата во уводниот дел, homegrown. Односно дека потекнува... Дека сами се го градиме. Значи, Русија не мора ништо да ни продава, нити да не лаже нас, нити да ни влие. Ние сами генерираме проруско влијание, например. И сами генерираме анти-ЕУ наративи, анти-ЕУ дискурс. Тоа што се констатираше беше дека кога има пропаганда, во Србија сепак има пропаганда, што влегува преку Спутник и други таму кои се гласила, ги има во студијата. За кај нас, за Македонија, се заклучи дека кај нас руско влијание, како руско, значи тоа што стига од таму, медиумски, доаѓа секојаш преку Србија. Може, еве, ова да е еден индикатор на тој процес на креирање така наречен српски свет, но значи изворите се во Србија кај нас кога доаѓа тоа влијание, но она што доминира и кај нас и кај србите е креирање на анти-ЕУ наративи. Значи ние за тоа решивме да одиме по најновата дефиниција на ЕАС за дезинформации и
мисинформации, која што вика и штетни, злонамерни, malign narratives во однос на Европа и незините вредности, тоа го става под таа капа. И ние заклучивме дека најмногу треба на тоа да се фокусираме, затоа што главната стратегија и во Србија, и така констатира колегите, и во Македонија, не е толку да земеш и апла да излажеш, дека, например, французите ја испреговарале, председавале кога се испреговарала преговарачката рамка за Македонија. Тоа не е неточно како факт и нормално дека нивни луѓе, консултанти на нивниот председател и така натаму биле едни од главните автори на идејата, но постојано да го викаш француски предлог е веќе и дезинформација до некаде, но најмногу градење штетен наратив. И затоа ние ловевме тропи. Како ги кажуваш нештата? Значи тие фактички, еве некој си предпоставен вистиномер, не мора да ги улови како неточни. Ама начинот на кој што е кажано тоа, ги наведува луѓето погрешно да мислат. Например, мислат дека французите нешто предлагаат, дека тоа се е некој си документ, дека комплетно независен од европската преговарачка рамка. Едва свати народот наш од тоа што следа после година дена, дека така наречениот француски предлог е европската преговарачка рамка за нас и дека ако и кажеш на рамката не, на ЕУ и викаш не, едва и разбра нашиот народ. Еве како работат тие малигни наративи. Значи, фактички не е нешто излажано, нешто може да помине факт-чекинг, но тропата, начинот на кој што збориш, како го градиш тоа. Еве, например, пример за тропа. И тие работи требаше да ги ловиме. Големи пропоненти до вчера, пропоненти на ЕУ интеграциите, сега зборувам за поединци, ама ајде нема да ги именувам за да не се расправаме по судови, ама луѓе кај нас до вчера доживува некако најголемите евроцентристи го употребуваат следниот речник во колумни. Јас, како европеец, јас сум толку разочаран, или разочарана, имаме и таква колумнистка, многу истакната, толку имам посветено на таа идеја, но сега сум толку разочарана, затоа што го негираат нашиот идентитет. Ако го негираат нашиот идентитет, ЕУ се фашисти, ако се фашисти, не се демократи, ако не се демократи, не сакам во ЕУ. Значи, тие златни перјаници на евроинтеграциите до вчера кај нас, полни со европски фондове патем, Европа наивно им веруваше со години и децении, кога ќе го структурно, кога ќе го изанализираш наративот како тропа, гледаш дека Емилија Гелева, мислам дека се викаше, од Путиновата партија тука. Гледаш дека колумна кај неја која е структурно потполно иста. Јас бев европејка. Верувам во Европа. Јас сум разочарана во Европа, затоа што Европа не негира како идентитет. Европа е фашистичка, само она на крај аплавика. Заради тоа, јас сум за Русија. Значи, саѓате структурно изанализирано, тропите како се анализираат според начинот кој што ги имавме кодирано, испаѓа исто. Со други зборови, кај нас е широк консензус на евроскептицизам. Што има ново? Што има ново?